Не сакав да комуницирам во корист на процесите, но секогаш сум бил и ќе останам транспарентен и ќе ја предадам секоја документација што истражните органи ќе ја побараат од мене и од Општина Струга. После недела дена молк, утринава со овие зборови се огласи струшкиот градоначалник Рамис Мерко на својот Facebook профил. Меѓу другото, Мерко им порачува на стружани дека и оваа криза ќе ја надминат заедно. Од председателот Вилсон па се до ден денес, Соединетите Американски држави се наш сојузник во секој предизвик и заедно реализиравме многу значајни проекти за државата, градот и граѓаните на Струга. Секогаш ја поздравувам и ја поддржувам континуираната американска поддршка за нашата земја и граѓаните на Струга. По најновиот развој на настаните во врска со одлуката на Американскиот Стейт Департмент, не сакав да комуницирам во корист на процесите, за кои ќе бидам отворен како и секогаш за поддршка на правдата и за секој процес пред правосудните органи. Од страна на институцијата Општина Струга, како и од моја страна, ќе ја доставувам навреме и што е можно поскоро секоја потребна документација, бидејќи секогаш сум бил транспарентен за органите на правдата и за сите други институции. Притоа во интерес на процесот решив да ја замрзнам секоја активност во партиските структури до затворање на важните процеси за сите. На крајот сакам да му се заблагодарам на секој граѓанин за поддршката низ годините, но и поддршката што не ја штедевте и овие денови, за кои сум убеден дека ќе ги надминеме заедно, за да создадеме услови за подобар живот на стружани и за Струга што ја сакаме. Струшкиот градоначалник во својот статус на Facebook објави и заеднички фотографии со американската амбасадорка во Скопје, Анджела Агелер. Инаку тој минатиот вторник беше ставен на црната листа на САД поради вмешаност во корупцијски скандали и судски процеси.